Од Сити Хол, Скопје, Македонија, ова е Еден на еден, летно издание. Вечерва со Фиц од Студени нозе. Денеска специјален гостин, специјална тема, специјални муабети, Студени нозе се враќаат. Фиц се враќа и тоа со песните од Студени нозе за овој камбек, за како било порано, како ќе биде во иднина и некои други интересни работи. Зборуваме токму со него. Најубавите коси на македонската естрада. Има и новитети, тие не ги спомна. Има и новитети, тие не ги спомна. На тебе налетувам кога не сум бањак или со испиени 100 џин-тоници. Ради тебе запаѓам во некои чудни стања. Мамурлук, депресии и несоници. Цел еден век чим те видам моментално болен легнувам. И нема лек, ќе те следам, а ти стално ќе ме избегнуваш. Ти си проблем што сакам да го имам, ти си дрога што сакам да ја примам, ти си тајна што смртно ме занима, ти си грев што на душа го зимам, ти си проблем што сакам да го имам, ти си дрога што сакам да ја примам, ти си тајна што смртно ме занима, ти си грев, грев што на душа го зимам. Така е, а? Ти си проблем што сакам да го имам, ти си дрога што сакам да ја примам, ти си тајна што смртно ме занима, ти си грев, грев што на душа го зимам, ти си проблем. Браво, Фицка! Дечки, ме имаше, ме имаше. Стара, ама убава, Фицка. О. Може вака што има? Може ќе ти се љути Ѓорѓи Шарески. Негова ли е? Негова е. Еј, батко Ѓорѓија, топ. Супер другарче. Како си? Бомбона. Секогаш си добар, Фицка. Како успеваш секогаш да си добар, кажи ми? Знаеш дека ретко кога човек те гледа нервозен или не знам така. Да не ме гледаш таков, никој. Не, не, Има некој. Зошто Чак Норис седи, тоа е истава работа, така? Еј, со Чак Норис ако почнеме. Еј, зошто Чак Норис седи во кафана? Зашто ако стани. Одеднаш ти се смени гитарата. Еј, на другата нога отиде. А, магијата на телевизијата. Добре, тоа е. И Фиц, се враќаш назад на сцена, може да кажам, после колку години, мислам, сега, така, може вака да се. Ја никој пат не сум си отишол од сцената. Е, тоа те прашам. Као прво, добро, не сум бил актуелен со нешто ново. Се додека не се деси трафика мала од студиото на другарчето Перевски Никола. Така. Пред две и пол, три години може би поминаа, само што не дочека таа. И зарем три години помина? Па поминаа, брат, си врви времено. Ама сега лето, по минатото лето беше. Добро, таа не дочека спот. Аха. Си се пушти онака на интернет, на YouTube, да, кој виде, кој ја слушна, па, добро, кој дозна од кого е, како е, што е и така. И сега нови времиња. Околу камбекот, камбекот. Ајде така да го кажеме. Со се таа ствари, запна, почна ајде ваму, ајде таму, гостин ваму, гостин таму, ја претходно работев на Чалги со Венко Серафимов, работев на некои други проекти, ме разбираш? Да, ти не така да никој пат не сум ја остил естрадава, ме разбираш, од тој контекст мислам. Али еве сега нешто поконкретно со свој бенд, сега со сериозна е работа. Да, па, знаеш зашто? Останаа тие хитови, тие рефрени наши од тоа тогаш и сега време е овие нови генерации што ги слушаат и ги бараат у континуитет да ги освежиш. Точно. Ме разбираш? Точно, за нив баш, тоа е супер нешто е тоа. Онака да ги потсетиш кој си, како си, друг имидж, сум бил помлад, зрееме, старееме, разбираш, ама така е, така е, така е, така е. Плюс во некој друг аранжман ќе биде сигурно. Со музичариве се зверови, свират, брат, растураат. Ќе ми кажеш се тоа полека. Ајде, со кој бенд? Слушај, бендот го крстивме ние, поточно бубњарот Сале. Бендот ми се вика Трансформерси, брат. Пошто они свират со сите. Аха. Со цела естрада, ме разбираш, они се платени музичари, професионалци. Ама од добрите трансформери. Од најдобрите. Овие лоши не, не. Не, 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 од најдобрите. Ете така. Од најдобрите. Ќе биде Фици трансформери или Па вероватно така, така некако. Така некако? Да, да, да. Таза е работава. Значи стварите од Студени нозе по некој си кавер. Трансформиран. Да, трансформиран кавер. Трансформирани и тие хитови од Ете така. Од тогаш. Чекај, тазе така не е ништо почнато. Ова е сега почна. Па најтазе, еве, сега почнавме. Така, супер. И ќе се работи на авторско нешто или не мислите толку многу? Слушај, ако фат, па сега го работиме ова и го почнавме за да дојде до нешто авторско, ова е одскочна даска за некој си нов рефрен, нов хит. Јасно, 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 Фиц. Ме разбираш? Долго време сакаше да се случува или не? Сакав уште одавна, ја не ќев да престане, ама се деси тоа што се деси. Јасно. Почнаа војни, почнаа заебанци и се што и тоа е, не можеш да го предвидиш моментот, што ќе биде, како ќе биде. Имаше претходно некои моменти кога си можел да се вратиш? Мислам, вака сериозно збориме, да тргнеме на страна дека цело време си на музичка сцена. Бе, знаеш како, јас сум бил гостин, еве ти кажав и преска, пеев на Меморија као младич, вокали пратечи на нивниот задни концерт во Универзална, пеев на Дарио пратечи вокали, снимавме чалги, ваму, таму, гостин, сега не ме ни текнува. Меѓутоа, вакво нешто е сега прв пат, со свој бенд. Ова не е Студени нозе трибјут, значи не дека е такво нешто, ама сепак хитовиве. Значи, јас ќе ги направам сите хитови и песни каде што јас пеев на Студени нозе. Тоа е првиот албум, да се разбереме. Кои песни се тие, да ги кажеме? Од овие хитови што ги знаеме? Па сите, 50 марки, Кучето, Ти си проблем, Црно-бело, Педигре, така, готово, сите, добро, сите. Јасно, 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 сите. Јасно. Е, па за тоа Дури и Ружна женска имам, онаа, таа е снимена 91 Одлична песна, Ружна женска имам, така, одлична песна. Грдо момиче имам. Сакаш така да вика, боле е, вика, вака да пееме, вика, него ја да бев ружен, па да пееше, вика, она ружен дечко имам. А вака е боле, ја имам ружна женска и готово, и тоа е. Е, за вакво нешто, имало ли муабет, понуда, нешто, Фиц, ајде да направиме? Имало со години. Е, па како? Што се случи сега што беше различно од сите други години и понуди и се? Се јави едно момче што е сопственик на еден клуб. Добро. И зимски и летен, Добро. И парче прави и секоја чест и ми рече: „Фиц, сакам да ми дојдеш да свириш.“ Ја го сфатив дека ме сака као гостин со некој, со овие, со оние, знаеш со кој идев. Да, бе, да. И му реков: „Јави се кај луѓето, ќе ти кажат и цена и све.“ Рече: „Не, сакам ти да направиш бенд, а они да ти бидат гости. Или па тие што јас ќе ги посакам.“ Ме разбираш? И тоа беше негова волја и он тука пресече. Тоа е иницијална И он пресече и рече: „Направи бенд, сакам да направиш бенд, ги имаш луѓето.“ Го направив бендот, си тераме јако, направивме проби. Супер звучи тоа, одлично. Одлично. Да не звучи добро, нема да го правиме. Едно интро направивме интересно, вака да е. Иде. Сам и разочаран, пијан како торба, седам и се трезнам ко шкембе чорба, свесен дека е тесен, премногу лесен мојот новчаник за неа. Пари многу немам, а и не ми требаат, знам од кај да најдам, ама ќе ме скеваат, а таа. Чим немаш пари, не те констатира и одма се нервира. Без пари ко без десна рака, немаш пари, не те сака, сакал, неќел, баш е така. Верувај ми, зошто мајка и е управник, татко и директор, вујко и во парламентот, чичко и инспектор. Да те пушта филмови у кино на прожектор, а мајка ми пее во црковен хор. Луда е за коли, по парфеми има манија, а јас за 5 милијарди растоварам Сканија. Ја у Карпош на базен, а она у Шпанија, компанија, месо и боранија. Да, да, да. Еј. Тврдо сум се решил одум да ја сметнам, клоца ќе јакнам кога ќе ја сретнам. Стварно, можда е кварно или вулгарно, ама преку џока ми е се. Цел ден вежбам дома моите пошизија, упорно се спремам за на Евровизија да станам познат и славен и фраер главен. Коси да кубат по мене студени нозе кога можат. Валјда толку клошар сакам женски да се ложат. Меѓу нив да биде она, зошто мајка и е управник, татко и директор, вујко и во парламентот, чичко и инспектор. Да те пушта филмови у кино на прожектор, а мајка ми пее во црковен хор. Луда е за коли, по парфеми има манија, а јас за 5 милијарди растоварам Сканија. Ја у Карпош на базен, а она у Шпанија, компанија, месо и боранија. Мајка и е управник, татко и директор, вујко и во парламентот, чичко и инспектор. Ја у Карпош на базен, она у Шпанија, компанија, месо и боранија. Компанија, месо и боранија. Компанија, месо и боранија. Компанија, месо, боранија, компанија, компанија, месо, боранија. Граф. Ќе те вратам сега малку назад. Студени нозе, вие имавте ли на почетоците некоја музичко образование, бекграунд некаков музички? Не, не, сите сме лаици, немаме музичка школа. И како се собравте, Фицко? Што музика имаше во Македонија тогаш? Тогаш За сите тие што збори, значи за сите млади луѓе кои што се заинтересирани за Студени нозе, ама појма немаат. Слушај, тогаш пред нас беа Ена Веко и Ластовица. Така. Зијан, Лепи сол, Меморија, тоа да не правам муабет. Да, да. Али зборам од тие Жане, така Снежен, малце. Снежан. Да. Дарио беше исто, со МиГ 21 тогаш. Дарио, МиГ 21, Ристо Бомбата и Кучешка. Не, Ристо Бомбата е со нас заедно. А, добро. У исто време. Така, така, така. Добро. А пред нас ме праша кои беа. Ена Веко беше пред нас и Ластовица. Така. Ме разбираш, од такви некои формати, од такви некои инстант, нели, те има, па те нема. Еве, ово остана сега, тоа е некој феномен. Јасно. И баш дека остана, ќе ги тера. Нормално. Како се собравте? Вие бевте другари? Од мало. Така? Да. И кој ве собра? Јас живеам од оваа страна на Партизанска, а овие други во другата страна. Аха. Ало! Може, може! Да, правиме бенд, правиме. Ај, у Парамарибо тогаш имаше другарчето Сури еден кафич и таму ружна женска излезе, таа не е од Студени нозе, таа е од еден бенд, што се викаше Демијан. Јас бев вокал таму, тоа се мои малци, поздрав до нив, Теди, Теди од Кастом Паб, го знаеш газдата? Како не, како не? Е, па он беше гитарист од Демијан. Да, Теди, Шкоро, Зверот, Зоки, да не ги набрајам. И Ружна женска е од Кавер најпрва. Женска, значи. И Сури ја утепа од вртење у Парамарибо и му реков: „Човече, немој, ќе ја упропастиш песната.“ „Леле, ова е хит, ова ми се свиѓа највише“, ја пушташе по 100 пати на вечер. И му се скарав. И дојде он, си го знаеш каков е: „Слушај, правиме бенд, ја и ти.“ „Што ќе правиш ти, бе?“ „Ништо, бе, ќе играм“, ми рече. „Како, бе, ќе играш? Што, ја ќе пеам и ќе свирам, ти ќе играш?“ Ова како Продиджи, оној што игра, така се, знаеш, и така се деси Опинок. Сила Бога не моли. Парарарам, пам, пам, парарам. Кога ќе те здоболи. Парарарам, пам, пам, парарам. Сркам што сум посолил, е, а друг ми надробил. Кој ја напиша ова? И ова е првата песна на Студени. Ова е одличен текст. Вечно актуелен текст. Да, да, кондури за едните, опинци за другите. На опинци е клизаво, право. Така е, така е. Ден денеска држи и Е, ми тоа зборам. Кој го напиша? Тоше Поп Симонов, на Тоше Поп Симонов, у ствари, рефренскиот дел, оваа песна немаше рефрен. А имаше се. А текстот е првобитниот, почетниот на вујко му, на Сури, Миле Гочев, ако не се лажам, нека не ми замери. Така. Поздрав до човек. И што, имавте све друго, ви фалеше рефрен. А зошто не земавте Знаеш друго? Кој беше рефрен? Прво. Кај ти беше паметот, не ти чини. Ова беше рефренот? Тоа беше рефрен. И сега Зошто не размислуваш, тоа беше рефрен? Тоа беше рефренски дел и баш фалеше рефрен. И Тоше седна за 15 минути у негов стил и го напиша: „Сила Бога не моли, кога ќе те здоболи“ и така натаму. А Тоше од каде во приказна? Па со него работевме, он ни беше све, текстописец, аранжер, продуцент. Кај него снимавме у студио. Ова е првата песна, у ствари, Опинок. Излеговме со Сури и со Лео, излеговме сабајле во 4:30, 5 од студио. Добро. И право кај У Идризово. Не, не, и право у Идризово. И право у Бони. Право у Бони. Отвара човекот газдава, му даваме оваквото, свири, чао екипа, поздрав до сите, еве мафтата таму. Да, да, да. Е, тоа е отворено. Со екипата и така, ете, ми избега мислата сега. А, и влеговме у Бони и му ја даде на Катар Сури и рече: „Слушај што е хит“, и он не ја извади од дек. Јасно. Касетката и парче. Сиви луѓе, сиви пари, сиви денови. Само ти си црна со очи зелени. Бели ноќи, бела смрт, бели кечиња. Само ти си црна со нокти црвени. Аха. Аха. Плаво небо, плава крв, плави шлемови. Само ти си црна со црни чорапи. Жуто злато, жути гаки, жута минута. Само ти си црна со бели колена. Неќу колор телевизор, сакам црно-бел. Сакам да те размонтирам цела дел по дел. Светот мој да нема бои, да е бело-црн. Ти да бидеш трнорушка, а јас твојот трн. Неќу колор телевизор, сакам црно-бел. Сакам да те размонтирам цела дел по дел. Светот мој да нема бои, да е бело-црн. Ти да бидеш трнорушка, а јас твојот трн. Иде! Бели заби, бело прање, бели патики што смрдат, бела куќа и комшии сите накај нас што падат. И сиви модри вени, модри модрици, модри подочњаци, млади помодрени фаци. Аха. Аха. Розе чипка, розе чаршаф, шише со розе таблети, розе вино, розе светло, кај тебе до касно свети. Црна јас сум, зелен бембе, петли ке не будат, тебе ти е стално топло, моиве нозе ке ти студат. Колор телевизор, сакам црно-бел, сакам да те размонтирам цела дел по дел. Светот мој да нема бои, да е бело-црн, ти да бидеш трнорушка, а јас твојот трн. Неќу колор телевизор, сакам црно-бел, сакам да те размонтирам цела дел по дел. Светот мој да нема бои, да е бело-црн, ти да бидеш трнорушка, а јас твојот трн. Неќу колор телевизор, сакам црно-бел, сакам да те размонтирам цела дел по дел. Светот мој да нема бои, да е бело-црн, ти да бидеш трнорушка, а јас твојот трн.